Добар ден. Јас сум Лука Јовичиќ, проект менаџер во GDI и во следните минути ќе ви презентирам концепт на реализација на портал за институционална соработка низ примерот на наш голем и успешен проект, портал на национална инфраструктура на просторни податоци, популно наречен НИП. НИП претставува вид на соработка на институциите на ниво на државата, преку размена на просторните податоци, дефинирани низ теми на EU Inspire директивата. Во фокусот на директивата се управување со државните природни и инфраструктурни ресурси, а процесот на имплементација на директивата го координира Агенција за катастар на недвижности. Помеѓу останати начини и преку користење на веб апликација развиена од GDI, наречена НИП Геопортал. Денеска преку НИП Геопорталот можно е да се пристапи до околу 70 податочни сетови, групирани во 20 различни теми, а 20 организации на национално и локално ниво учествуваат во овој вид соработка и практична употреба и корисност, кој што може да се пресмета како број на начини на комбинирање на наведените ресурси. НИП Геопорталот претставува пример на успешна имплементација на комплексен систем, реализиран како модуларно, флексибилно и прилагодливо решение со ESRI и GDI компоненти, развиени како продукти кои овозможуваат креирање и на други различни видови на меѓуинституционална соработка, или како уште ги нарекуваме, платформи за соработка. Имплементација на геопортали од овој тип доминираат во светот во различни области, како што се размена на отворени податоци, потоа соработка во однос на специфична тема за која податоците се прибираат од дисперзирани субјекти, интеграција на јавното мислење во активностите на одредена институција и други. Конкретно, еден пример за можен вид на платформа за соработка би бил на ниво на локална самоуправа, помеѓу општините, каде што постои потреба за размена на податоци за одржување на тековна инфраструктура или планирање на реализација на урбанистички планови. Друг пример на имплементација на платформата би бил справување со кризни ситуации и непогоди, кои што подразбира размена на најактуелни, дури во живо прибрани податоци, кои што треба да бидат достапни на различни нивоа, со различно ниво на деталност и слични фактори. Уште еден пример се и активности на граѓански иницијативи, кои што зависат од јавно достапни податоци, но и придонесуваат со сопствен ангажман во насока на подобрување на општеството. И во таа насока, нивното делување преку платформа за соработка е од интерес на сите страни и може да се разгледа како вид на инфраструктура на податоци со фокус на општествена одговорност, која ќе обедини информации од јавен сектор со повратни информации од граѓански сектор. GDI со досегашното искуство нуди пристап кон реализација и поддршка за наведените и други слични видови платформи за соработка, а планот е и да продолжиме во таа насока со своите тековни и идни клиенти. Ве повикуваме затоа да го посетите НИП порталот, да се инспирирате од достапните податочни теми усогласени со европски стандарди, како и да се активирате преку платформите за соработка во областа која работите. Технологијата е достапна, надлежностите и стручното знаење се присутни низ многу организации, останува да се направи исчекор кон поефикасно и понапредно работење. Ви благодарам на вниманието.